Денес со 12 грантисти од земјава, Министерството за локална самоуправа ќе потпише договори за кофинансирање на 12 проекти. Вкупната вредност на проектите е 3,6 милиони евра, средства обезбедени од ИПА програмата за прекогранична соработка со Косово и со Бугарија. Националното кофинансирање е задолжителен услов за користењето на средствата од ИПА програмата, и Министерството за локална самоуправа од својот буџет ќе обезбеди 337 милијади евра за да го покрие тоа 15% кофинансирање кое што би требало да го прават апликантите. Секој грантист денес ќе ги подпише договорите за кофинансирање на одобрените проекти за да може да ги користи практично средствата од ЕУ. На овој начин државата преку Министерството за локална самоуправа ги стимулира потенцијалните апликанти похрабро да влегуваат во партнерствата за прекогранична соработка, да подготвуваат добри проекти, кои што им се важни на државата и на граѓаните во пограничните региони и со тоа максимално да ги користиме средствата од Унијата кои што ни стојат на располагање. 8 проекти ќе бидат финансирани од програмата за прекогранична соработка со Бугарија, а 4 проекти ќе бидат финансирани за соработка со прекогранична соработка со Косово. Вкупната вредност на проектите за со Бугарија е 2,7 милиони евра, а со Косово е 900 000 евра. Ја користам приликата на сите учесници на денешниот настан да им ги честитам успешните проекти кои што им се одобрени и да им посакам брза и квалитетна имплементација на истите.